Добро дојдовте во Нокио студио, господине Џафери. Да се надоврземе на случувањето од 27 април, пред да одиме на она што денеска и деновиве се случува. Вие бевте еден од сведоците на тој настан. Беше изборот, вашиот избор како председател на Собранието. Каков е вашиот коментар за тоа што се случи на 27 април од оваа дистанца сега? Прво, добро ве најдов во нашето студио. Факт е дека бев внатре, пошто сето тоа се случуваше по повод изборот мој. И при завршување на изјавите за медиумите во пресцентарот, или при давање изјави во пресцентарот, на директен пренос гледавме оно што се случува надвор од Собранието и околу Собранието. И во еден момент се појавува слика влегување на граѓаните внатре во Собранието. Го очекувавте ли тоа? Искрено, претходно сите претпоставки што ги правевме, анализи, заклучокот беше дека може да се случи тоа. И ќе се случи тоа. И затоа не беше добро Али Ахмети да дојде. И по прашање на Али Ахмети беше одлука врз база на анализата доколку е он внатре со тој гнев, што ќе се влезе внатре како проценка, имајќи превид сите случувања претходно, а поготово 2001 година, проценката беше моја дека тој таргетот. Дека во тој момент доколку он е внатре ќе се искористи, ако не е таргетот, него индиректно ќе се искористи ситуацијата да он биде целта за елиминација физичка, која што би предизвикала ситуации непосакувани како што беа предвидени ситуациите. И од таа причина и внатре коалицијата, а и како партиска одлука на органите на партијата беше дека Али Ахмети не смее да биде внатре. Доколку сакаме тоа да го завршиме како што треба да го завршиме. И по тој основ не би сакал понатаму да кажам не беа прогнозите за прогласување на војна состојба? Се не би сакал да навлегувам од ова временска дистанца за прогнозите, но како последователно делување, односно случување, секако дека можеше да се случи и да се искористи ситуацијата, по смисла не да се искористи, него да биде ситуација таква што шефот на државата ќе беше приморен да прогласи состојба соодветна во која што ќе се мешаше и војската и сите институции и други. Дали беа таргет меѓуетничките односи, односно албанско-македонските односи? Па не би рекол дека таргетот беше тоа, него последователно би се претворило во тоа. Затоа што ви кажувам, во ситуација да беше Али Ахмети внатре, значи во ситуација да беше внатре, значи резултатот ќе беше поинако во смисла на и сега се вратиме на неговата значи физичка состојба во смисла на можното елиминирање физичко и затоа проценката беше дека он не смее да биде внатре. Вие имавте министер за полиција тоаш? Господин Нухиу? Нешто имавме министер за полиција. Јас претходно сум бил министер за одбрана, како бивш офицер, значи во преценувањето на нештата дојдовме до заклучок дека тоа може да се случи. Не прашувам, вие го побаравте Нухиу? Затоа што ако ги следите протестите надвор од Собранието последователно, истите беа придружени со инженериски машини. Булдожери, багери и други тешки. Беа декор од тие протести во него, да. Декор, меѓутоа, лаички може да го следите како декор. Професионално не го сметав како декор, него како средство. Ако не беше од внатре, значи ќе се употреба веројатно машините од надвор, за да се отварат вратите, да се влезе внатре. Меѓутоа, тоа е хипотеза. Значи не е потврдено. И со тоа завршувам по однос на оно што е хипотетички проценката, но во смисла на оно што беше проценето и се реализираше. И со тоа завршува, значи,
оно што се случи физички. Со полицијата што се случи? Сега со полицијата, Само се надоврземе на Да, улогата да. на Митко Чавков. сега не би сакал конкретно да зборам за негова улога од оваа дистанца временска, затоа што улогите во институцијата соодветна се пропишани со закон. Законот пропишува дека има министер за внатрешни работи, има две соодветни дирекции. Дирекција за јавна безбедност, во која впрочем беше директор Чавков, и дирекција за Управа за контраразузнавање и безбедност, УБК. И во таква ситуација надлежноста за јавниот ред и мир, заштита и заштита на објектите од витален интерес на државата, во кој што е во прв ред собранието како објект, е надлежност на Бирото за јавна безбедност, според Законот за внатрешни работи и Законот за полицијата. Министерството за внатрешни работи, според внатрешните регулативи, има обврска да има координативно тело за справување со такви ситуации, впрочем во кое што координативно тело како шеф беше директорот на јавната безбедност, конкретно Чавков. Во таа ситуација нормално дека беше да треба да комуницирам како председател на собранието, штом избран, туку избран, да комуницирам со министер за внатрешни работи. И да го посочам дека ситуацијата е алармантна и ескалира затоа што луѓето веќе се влезени внатре и внатре има луѓе со маски кои што според реакциите и действијата се потенцијал да изазиваат, односно да остваруваат дела кои што се тешки дела против животот на луѓето кои што се внатре. Препознавте план да биде убиен некој? Не, ја не мора тоа да го кажам, затоа што не е моја работа тоа. Ве прашувам како, ја не мора да речеме, експерт од областа, како поранешен. Не да препознавам, не треба да препознавате. Како поранешен официр, министер за одбрана. Вака се. Во таа ситуација не треба да препознавате. Тоа го чувствувате, тоа го гледате. Го чувствувавте тоа? Го гледате физички, како не чувствувате. Го гледаш физичкиот атак во животот на луѓето кои што се внатре. Вие бевте нападнат? Ја лично не, затоа што бев зад барикадата која што беше поставена од пратениците пред мене, значи вклучувајќи го и сегашниот премиер и сегашниот министер за внатрешни работи и другите пратеници од сите политички партии од мнозинството, значи вклучувајќи Зијадин Села, неговиот пратеник од Демократска унија за интеграција, други пратеници кои што и се гледат впрочем во сликите и тие стојат во кордон пред мене. Физички, значи... Вештитат. Нормално, сега тоа е постапката на пратениците. И во таа ситуација, значи, нормално дека комуницирам со министер за внатрешни работи. Имајќи предвид дека е од субјектот од кој што му припаѓам и јас, дека председателе, наредба е издадена, единиците посебни, значи, Тоа го кажува министерот Нухил. Значи, на единиците им е дадена наредба да идат кон собранието. И сега, имајќи предвид дека јас знам дека таков состав се наоѓа во Ѓорче Петров, во бившата касарна на ЈНА, односно АРМ, од таа касарна Ѓорче Петров до собранието, за единици во придружба, односно во интервенција, максимум е потребно 10 минути. А ние сме тамо 3 часа. И во последователните интервенции го прашувам, море министре, кај ви се луѓето? Председателе сме ги упатиле, зборувам со директорот, не ми се јавува. Единиците се пратени кон собранието. Викам, вие сте ги пратили кон собранието, ама очигледно дека не доаѓаат во собранието, затоа што никој не дошол И што се случи со единиците? Сега, со единиците, ја не знам надвор што се случило. Предпоставка е дека се упатени на друго место или се дојдени до собрание па не интервенираат. Мислим, тоа е предпоставка, не може да тврдам. И во еден момент кога ми се јавуваат од седиште на партијата за да прашуваат состојбата каква е, прво лично моја позиција, и викаат што треба да правиме. Викам, луѓе, јавите му се на министерот и ако е потребно, имајќи предвид дека
скоро 2,5 часа никој не иде овде, кажете му на министрот дека ги собере 50, 60, 100 полицајци, албанци што ги има таму барем поединечно под контрола, И со нив. да ги организира и он како министр да ги води. И да си влезете во собранието. Нема што друго. Овде више работава е во таква ситуација што никој не може да предвиди следниот минут како ќе заврши. За мене е клучниот момент за да се одбегне најлошото, моментот кога обезбедувањето на Оливер Спасовски како бивш министер за внатрешни тогаш, кога се запраша, се окрена према мене и према Заев. Се обрати со председателя на двајцата, пошто председател на партија и председател на собрание. Што да правам? Треба да користам оружје. И тогаш доби одобрение да испука куршум предупредувачки во плафон. И мислам дека е тој куршум Ги отресни. решителен во ситуација да ги отрезни луѓето кои што беа во маса, во толпа, за да сватат дека Да ги отрне од хистеријата. истеријата да ги отрезне за да размислуват и за свој живот. Дека значи, полека и од друга страна имало оружје Ќе како што убива, има. ама ќе не убива, да. И тоа е, мислам, моментот кога веќе толпата почнува да се дистанцира од онај притисок кој што ја правеше на почетокот. И во таа кореспонденција со министерот за внатрешни работи, после 2,5 часа, може би и третиот час беше како што започна тензијата, во еден момент се ислуша експлозија на шок-бомбите што ги користат специјалните единици и тогаш им кажав на овие околу мене, луѓе, што ово се слуша, веќе Доаѓаат. значи има интервенција конкретна кон состојбата, кон ситуацијата внатре. И неполни можеби 5 минути првиот полицаец во тој кордонот, во таа колона што се пробиваше, во тој клин што се пробиваше до нас, дојде до пратениците кои што беа испред во тој кордонот и даде сигнал дека се е под контрола во смисла на интервенцијата, дека е таа и го симна шлемот кој што го носеше, крвта му течеше, значи, пошто и истиот бил повреден, дури се пробивал. Се исплашивте ли? Па гледате, во принцип, имајќи предвид дека проценивме, бар јас имав проценка што ќе се случи, сега ово не е, да кажам, храброст, што ќе го кажам. Тоа е резултат на претходните, да кажам, искуства. Не. Немав потреба да се плашам, ти знаев што ќе се случи. Предпоставката беше така ќе биде епилогот на сето тоа што ќе се одвива во собранието. Денеска им одземавте имунитет на ваши колеги, пратеници, кои некој од нив се гледа на камерите, безбедностите, како ги отвараат вратата за да толпата може да влезе. Дали одлуката, ја знаеме, гласавте и вие за тоа, дали лично им забележувате? Дали од тогаш до сега сте имале личен контакт со нив, да поразговарате за оваа ситуација? Па гледате, за контакти, за можно да се поразговара за ситуацијата, не. Сега би било сувишно да кажам дека да, дека разменивме, но не сум се оптеретил со тоа. Уште при првата изјава, кога ја примив должноста, кажав дека нема да се бавам со 27 април. Тоа што го пребродивме, тоа што го преживеавме, го Не прашувам лично. Добре, Како Талат Џафери, како лично, човек, како се чувствувате во однос на... Не се оптеретувам со тоа, затоа што јас сум свесен дека сум прифатил да сум носител на функција која што номинирана е од политичка партија. Полека сега, таа функција е номинирана од политичка партија на која што и припаѓам како член, но функционално е државна функција, државничка, значи ја не сум личноста, не сум функцијата таму и затоа не сум сакал да се оптеретувам со помислата што можело да се случи на 27 април, апропо мене како
персона, како личност. И како се Случај- чувствувате денеска кога изгласавте одземање на секој имунитет? случај- Нели, колеги, солидарност, не, да, не Видете знам сега, како изгледа тоа. Во секој случај не е едноставна одлука и не е едноставна ситуација и едноставно чувство да си дојдеш во ситуација да изгласаш одлука која што подразбира поинаков статус на колега кој што би требал да биде колега. Имајќи предвид презумпцијата на невинност, се додека не се докажува вината во соодветна процедура правна, за мене тие се пратеници. И моја обврска законска по деловник да водам сметка за правата на пратениците и обврските. Без оглед кој ќе биде идниот статус нивен. И каква е вашата оценка сега за ова одлука на собранието и како таа ќе влијае врз политичкиот диалог кој треба кој во голема мера во ваша надлежност како председател на Ако не ги таа гледаме институција. тесно работите, значи тесно градо, ако не ги гледаме работите, ако ги гледаме работите државнички во смисла на интересот на граѓаните, зашто се залагаме сите како политичари, впрочем и предизборните програми и определбите политички се во интерес на граѓаните. Ние сме дел од суверенитетот на граѓаните, пошто граѓаните го пренеле делот од сувереноста, пошто тие се собрани во смисла на оно што е уставната определба, дали филозофски, дали политички, како сакате. И во таа смисла, значи, ние сме дел од таа волја на граѓаните. Ја застапуваме волјата нивна и никој и ни еден од тие граѓани не може да биде равнодушен спрема случувањата. 27 април физички, формално е атак кон нас како личности, представници на граѓаните. Во суштина, тоа е атак кон дел од суверенитетот. Пошто ние представуваме група граѓани, ние не сме поединци. Ми сме група граѓани кои што гласале за нас. И во тој контекст тежината на делото добива на значење. ВМРО не се појави таму. Добро, пратеничката група. очекувано не ми беше. одговори како ќе се одвива понатаму политичкиот диалог. Присуството на ВМРО да помене беше очекувано да не биде таму. Во секој случај сега без оглед Дали ова одлука оглед- создава зла крв во односите меѓу пратеничките не би групи, не би требало. кој ќе го обструира политичкиот диалог сега. како во клучен смисла- демократски институт во смисла на оно што е, собранието. во смисла на оно што е солидарно, постапката, јас ја сметам солидарна постапка на пратениците од ВМРО ДПМН, затоа што не сите пратеници од коалицијата што е предводена од ВМРО ДПМН се идентификуваат и лично со настаните од 27 април. Но имајќи предвид дека се припадници на една група и во психологија на група, нормално дека си доаѓа до израз солидарноста меѓу себе. Добро, они се 10 пратенички групи. Не Да, 10 да. пратенички групи, тоа е формална работа 10. Тоа е една коалиција од повише партии и не секој од нив се согласува и се согласувал со постапувањата на 27 април. И јас сум убеден дека не сите тие знаеле и предпоставувале што ќе се случи на 27 април. Но разбирам дека е тоа психологија на маса, односно на група, чувството на припадност на групата и да се солидаризираат. Но не до крај. И пак не ми одговоривте, политичкиот диалог ќе Сега. биде отежнат во, да речеме, сега. во некоја блиска иднина, во некоја... По предпоставка на тоа што ќе биде иднината по денот Д, беше иницирано, да не бидем малициозни да кажам од моја страна. Едноставно во општ разговор беше иницирано вчера да се состанеме. Ако претходниот ден јас ги повикав Заев и Али Ахмети собрани, пред тоа Иванов го повикал Груевски и Заев наводно. И што не би се виделе сите заедно на едно место, токму Ноќва бевте таму.
токму да расправаме за тоа што после. И Оти процедурите се определени за денот денешен. Тоа го пропишуваат процедурите, ќе заврши, еве има ли заврши. врска таа средба со оставката која Груевски денеска е Не, не би- најави така мислим- ненадејно? Не, ја не би рекол дека дали дал оставка или најавил оставка, сега не сакам да се бавам со тоа, не е моја надлежност да се бавам со тоа и не ми значи ништо тоа во смисла на оно што е функцијата на претседател на собранието, но разговорот вчера беше токму усмерен кон тоа да денот денешен ќе заврши како што заврши. Што по тоа по однос на интересот на граѓаните и на државата. Што се договоривте? И се договоривме ние да си го одржуваме, да си ја одржуваме комуникацијата, да овозможиме сите чувства да се надминат, емоциите, имајќи предвид дека сме ние како политичари, представници на граѓаните, дали пратеници, дали председатели на партии, дали координатори на партиски групи, односно пратенички групи, дали председател на собрание на држава, сме сите луѓе кои што треба да водиме сметка не за емоциите наши и лични чувства, него да водиме сметка што е понатамошниот интерес на граѓаните и на државата, апропо оние интегративни процеси Има договор кои што... да го продолжите политичкиот диалог? Па, ја не би рекол договор, него заклучок од средбата, дека е потребно, токму поради овие потреби за интересот на граѓаните и на интегративните процеси кои што одат во позитивна насока и во добар правец, е заклучено дека има потреба да продолжиме и без оглед дај тоа ќе биде иницијатива на Иванов како председател на држава, дај ќе тоа биде иницијатива моја како председател на собрание или на било која политичка партија или пратеничка група во собранието, да инициираме продолжување на тој разговор кој што го застанавме. Се смирува топката, сака да кажете? Па ја мислам дека и треба сите да работиме, сите чинители во ово општество, вклучувајќи ве и вас како медиум, треба да работиме во смирување на топката, затоа што како и секој граѓанин и пратеник, ако е избран од граѓаните, пред лицето на правдата треба да е равноправен со тие што ги представува. И во тој контекст Јавно се сомнева дека има некаков договор кој се крие од него. Не. Нема никаков договор што се крие, тоа да си ви биде јасно на сите. Целта беше да Целта е ние да создаваме атмосфера на намалување на тензиите по однос на последиците на оно што е одлука. Јас ги разбирам чувствата на било кој што може би е погоден со одлуката, затоа што во некое си време минато може би сеќавате и лично сум бил засегнат за такви последици или делување на институциите. Никогаш не сум барал ни од партијата, ни од институциите да бидат поинаку према мене, него сум го водел процесот до крај. Груевски заев се поздравија? Да. Се поздравивме сите, вклучувајќи и Груевски со мене, вклучувајќи и ја со Иванов, вклучувајќи Ахмети со Иванов. Каква беше атмосферата? Тегобна или? Не. Па не ли изгледате баш нешто расположени? Па добро сега, може би расположението не може да биде некое хепи расположение, но во секој случај не било непријателско во смисла на оно што е основна човечка комуникација и државничка комуникација и мислам дека комуникацијата на ниво, без оглед како изгледа значи сликата за јавноста, но чувство на одговорност за нештата имаше кај секого. Значи, вие, бидејќи сте најзадолжен, гарантирате дека во државата ќе биде воспоставен политички диалог, ќе се одржува политички Јас сум диалог убеден. на конструктивен начин со оглед на тоа што Македонија во наредниот период знаеме, може би не детали, но ќе биде изложена на ситуации каде што апсолутно Да, консензусот секако. и политичкиот диалог ќе бидат клучните инструменти за да Сега не се сакам реализираат некои аспирации. Видите, Борјан, сега не сакам да бидем поголем попод папата или во смисла да пресечено и да кажам 100% дека тоа ќе биде вака, но го сум убеден од претходната средба ноќеска што ја имавме, ние сите сме убедени дека треба да работиме заеднички за да
нивото на тензија да го одржиме во минимум, затоа што прво кај граѓаните не треба да има тензична ситуација, без оглед што сме нивни избраници, но ако процедурите сакаат и побаруваат сите ние пред правдата да сме еднакви, а тоа значи еднаквост и на нас спрема нашите избрани гласачи, тоа значи ако нашиот гласач е во една таква ситуација, што би било поинако ние да бидеме во поинаква ситуација. Уште едно последно прашање, да, повеле. Но сметам дека сите овие постапки апропо делувањето се задоцнети и било која мерка во тој правец ќе го нема ефектот во правна смисла, а ќе создава политички негативни ефекти затоа што се задоцнати. А оно што кривично-правната процедура го пропишува како заштита од можните нешта случувања се задоцнети во смисла што после 8 месеци од случувањето. Ние сме денеска на 1 декември. Да. Од 27 април до 1 декември веќе има 8 месеци, така? Во тие 8 месеци, ние еден од тие што беа инкриминирани во кривично-правниот настан, ниту влијаеле према сведоците, можноста на влијание према сведоците, има доволно време да влијаат, така? Ниту се обидува да се оддалечат од земјата за да избегнат правда. Зборувате за пратениците? Воопшто, не само за пратениците, воопшто, за сите кои што и беа инкриминирани. Сака да кажете дека мерката притвор и не е во ред што е изречена? Никој од нив, да не кажем не се обидел и да сака не може да повтори такво дело. Постфестум делувањето апропо мерката заштитна, затоа што мерката притвор е заштитна Ова важи мерка. за сите, сакате да За кажете? сите сакам да Што се приведени? За сите јас. По вас е неправедно, Не неправедно. Непотребно приведени. Кој е ефектот? Кој ќе биде ефектот на притворот за тие што се приведени или што ќе бидат Тоа судијата би требало да го знае. Абе јас Да. разбирам дека е тоа ексклузивна надлежност на судската власт. Значи во тој контекст не се меша. Но апропо целта на мерката, ако е целта на мерката лишување од слобода, односно притварање, е со намера да се попречи можност, затоа што има условено кога се изрекува и зошто се изрекува мерката притвор. Има 3 услови зошто се изрекува. Тоа е санкционирано во законите, не дека јас го кажувам. Значи, марка притвор се изрекува за да се обезбеди лицето да може да дава изјава, да не влијае врз сведоците прво, да не може да го повтори делото, како второ, и за да не може да се оддалечи од земјата, да не ја избега правдата. Така? Според вас не постојат околности? После 8 месеци, ако ниједна од овие околности не настапила, апропо сите лица кои што се дел од последното што се случува, во што е смислата, ефектот на мерката ако ќе го ставите Не знам, во но притвор? некој ќе рече дека вие од позиција на председател на собрание вршите притисок врз Не, судството. добро. Мислим, јас разбирам тоа дека би можел некој тоа да го кажува. Јас кажав уште на првата изјава дека дилемата е во процедурите апропо случувањето. Тоа сега да ве прашам, што ви значеше таа изјава? Кои процедури беа прекршени? Ја не викам дека е прекршено, затоа што не е моја надлежност да тврдам. Моја е дилема, во смисла, од моментот која е издадена наредба, што е изрична надлежност на соодветен орган да издава наредба, Борјан, Тала, било кој да се донесе пред органот на правдата, така? И во тоа не коментираме. Но, за пратениците има соодветна процедура. Бидејќи има имунитет. Добро, затоа викам. Да. За пратеници, не дека се нешто посебно, за да ги издвоиме од другите граѓани. Статусот, системот, како институт пратеник, поради представеноста и представувањето на дел од граѓаните, затоа што тоа не е само личност единка. Пратеникот има имунитет и мандат на група граѓани кои што го избрали, кои што го изгласале. И во таа смисла,
Он има посебен статус во однос на секој друг граѓанин. Не требаше да бидат приведени на начин но не во смисла на потребата да биде еднаков пред органите на правдата, но има процедура за да се изнесе пред органите на правдата. И сега, И таа процедура беше прекршена. Сега, ја не викам прекршена, оти не сакам да земам за право да ценам и да тврдам што е што. Дилемата е во делот. Од моментот кога е издадена наредба, до моментот кога е земен пратеникот од дома. И во тој период, Дали му се ставаат лисици или? полека се, во тој период треба соодветната надлежна институција да се обрати до собранието, односно до председател на собранието со барање за да се расправа за неговиот имунитет, за да овозможи постапка соодветна да расправа судот по однос на пратеникот. И сега, според процедурите на собранието, пропишано во деловник кој што има сила на закон. Деловникот не е ништо друго него закон. Има сила на закон. И таму кажува, од моментот кога ќе добие председателот барање за расправа по однос на имунитет на пратеник, максимално третиот ден од добивањето, собранието, пленумот, значи мнозинството, треба да се изјасни по однос на барањето на судот. Предпоставка. Вчера, односно, предпоставка сега, ние сме на емисија, не знаеме ни ја ни ти. Надлежниот обвинител да или судија на претходна постапка, како надлежен орган, издал наредба да дојдат да не приведат и мене и тебе да не однесат пред С краја било. полекато. Океј, сега предпоставка за да не сватат, да не разберат граѓаните. И вие сте новинар и по однос на вас нема никаков проблем промптно во рок од 24 часа да решава судот. По однос на мене како председател на собрание, Значи не сме еднакви. полека сега, не дека не смее, он има право да издава наредба и кон мене. Но од моментот Имунитетот не штити. сега, Добро. од моментот кога издал наредба, има една процедура која што може максимално да трае 3 дена. Ова празнина од сега до крајот на третиот ден, од како ќе го прими актот председателот на собранието или ја, што ќе се случи со нас? Според еден закон можете да бидете задржани, односно можам да бидам задржан во полиција, во обвинителство 24 часа. А роковите на собранието се максимум 3 дена. Во тие 3 дена, дури трајат роковите на собранието, што ќе прават со мене, со тебе или со тој другиот пратеник? Значи, тука е празнината. И во таа дилема, значи, јас немам право да барам од надлежниот орган, како председател на собрание, да ми дава докази што правел он со процедурата по односниот пратеник. Тоа е работа на одбраната, која што ќе постапи по однос на процедурата. Оти процедурата судска во целина, сега да не кажам судска само како судија, него и Мораме да скратиме. ќе скратам него. Значи, процедурата внатре што била е предмет на одбраната. Тие треба да ја терат дали била процедура вака. По однос на поимите, ако некој од пратениците во предметот кој што се кажува во барањето за одземање имунитет, бил повикан еднаш, 2 пати, 3 пати, па не се одзвал на поканата, нормално, како секој граѓанин, соодветниот орган ќе прати покана, односно ќе издае наредба до МВР со придружба да го донесат во собрание. Е сега, поимовно, ја не сакам да држам предавање по македонски јазик овде. Поимовно во правната смисла да ги определат тие што се во одбраната и тие што се во фейлата. Што значи задржување? Што значи приведување? Не, ама тоа е дилемата сега, затоа што ја не знам кој од овие термини е злоупотребен и дали е злоупотребен. Значи задржување, приведување, придружување и лишување слобода. Добро, не сме имале прв пат имаме ваква ситуација. Не е прв пат сега, окей, прв пат мислиме дека е. Не, пратеник да биде приведен. Било кој од правната фейла
Кога ќе го види пратеникот со лисици, а нема одлука за одземање имунитет, нека ми објасни што е тоа. Ставањето лисици не на пратеник, на вас, на било кој друг граѓанин, да не каже на мене, пошто сум председател на собрание, исто има имунитет. На било кој граѓанин, кога ќе му ставите лисици, не ли е тоа лишување од слобода? Па е. Па сега... Ја разбрав Таа е дилемата, во смисла не дека сакам да попречувам и да се мешам во работата. У нас, во нашиот систем... Легалистички. Не, затоа не зборам. Јас сум должен легалистички да го зборам, не сум председател на собрание, а собранието е највисокиот законодавен орган кој што ја има контролната функција врз другите власти, вклучувајќи и контролната функција и врз судската власт како посебна власт. Морам да... И во тој контекст, недостатокот на систем на комуникација и координација на нештата е последица на овие дебати ние што ги правиме. Доколку системот има систем на координација меѓу властите, не влијание, него координација. Во смисла. Во смисла. Надлежниот орган да си вртел телефон на председател на собрание да каже: председателе, вие имате сертификат за класифицирани информации, државна тајна ниво. Нашите податоци во службата се државна тајна. Во деновите од до, дали сте во државата? Не. Добро, благодарам. Како се случило председател на собрание не е во државата? Еве, играм случај, утре дента, пошто беше владин авион и може да дојдам утре дента. Што ќе се случеше во рокот од 3 дена што ми е пропишано по деловник, ја да немам транспорт, како што ќе бидам во Америка и од Америка не може да дојдам секој ден, ја? Разбирате? И што ќе се случеше во тој рок од 3 дена што... Очигледно има многу дилеми и ова треба да се искористи како случај кој треба да го... И затоа, оно што го отворивме ми е во дебата за потребата за измени во деловникот, и како прва точка што го ставив со Вајгел кога разговаравме во Жан Моне форматот, да биде деловникот, измените на деловникот, за сите овие празнини да се надополнат, да се допрецизират и да не бидат двосмислени. Ви благодарам што бевте гостин во ноќно студио. Благодарам и вам што овозможивте овако. Доколку се успеавме да се објасниме по однос на нештата што се случуваат.